За едни студот, за други празните џебови на граѓаните се причините за слабиот промет на добиточниот пазар во Облешево, на кој денеска понудата беше значително поголема од побарувачката. Во овој период од годината доминира понудата на одгоени свини, главно над 100 килограми, кои имаат цена од 110 до 120 денари жива мера. Одгледувачите велат дека таа одвај ги покрива трошоците и дека е неисплатливо свињарското фармерство. Па со таа цена, слабо. Да, да, за да остане нешто тешко. Најголем проблем сепак е фактот дека нема купувачи, бидејќи малкумина во општината се подготвени да издвојат 10 до 20 илјади денари за да купат домакински одгоена свиња. Слабо има купци, немат пари луѓето, тешко се продава. Колку свиња? 110. За 90 може ли? Не може. Некој има малку повише пари, да, некој погледа и си замине. Слична е ситуацијата и со прасињата, бидејќи купци има се помалку, а тоа значи дека и цената паѓа. Одгледувачите се жалат дека како ќе ги донесат на пазар, така ги враќаат, бидејќи никој не прашува, а камо ли да се пазари и да купи. Па те донесеме прасиња. Донесеме, како ги донесеме, така ќе си ги врнеме. Немат народо пари. Немат народо пари, не купуват. Поради ваквите состојби на пазарот со добиток, во случајов со свините, одгледувачите се приморани сами да ги колат и да ги полнат замрзнувачите. Дотолку повеќе што во овој период од годината, храна има се помалку и е се поскапа.